Ново издание на вестите на Канал 8. Добар ден. Советот на Обштина Кучани го избра Горан Велковски за нов командир на полициската станица Кучани. За таквото решение ќе биде информирано Министерството за внатрешни работи, пошто тој и официјално ќе преземе функцијата. Горан Велковски, инспектор за превенција во сообраќајот, е избран за нов командир на полициската станица во Кочани. Така одлучи мнозинството во Советот на Обштината, прифаќајќи го предходно усвоениот предлог од Комисијата за мандатни прашања. Со тоа, по подолг период, Кочанската полиција ќе добие командир, откако во неколку наврати таквата функција ја извршуваа вработени полициски службеници, како вршители на должноста. Изборот на нов командир беше прва точка на дневниот ред на 33-та седница, при што опозицијската советничка група остана воздржана. Причина за тоа, како што рекоа, е што новиот министер за внатрешни работи бил незаконски и неуставно поставен на функцијата, а предлозите што тој ги дал се сметаат за неважечки. Сите одлуки кои што ќе бидат донесени од негова страна, а одлуката за предлог на листа на кандидати за командир е подпишано со неговото име и презиме, ќе бидат ништовни и ќе бидат поништени, тоа значи дека нема да важат, значи ќе треба наново да бираме командир на полициската станица. Од тие причини Социјалдемократскиот сојуз и опозицијската советничка група нема да гласа по однос на првата точка избор на командир на полициската станица. Без да навлегуваме во капацитетите и способностите на предложените кандидати, од листата која што ја гледаме, можеме да видиме дека тоа се сепак професионалци со подолг работен стаж во полициската станица во Кочани, меѓутоа нема да се впуштаме во дискусии, нема да гласаме по точката за избор на кандидат за командир на полициската станица. Имаше и забелешка што кандидатите за прв човек на полицијата не се подобро представени пред членовите на Советот. Ниту пак се сега присутни овде да можеме да размениме некој збор што би ни помогнало во одлуката која би требало да се донесе. Зато апелирам во иднина, ако има вакви избори повторно, дали тоа ќе биде некој друг совет или било како, да се повикуваат кандидатите за да може со нив да се размени некој збор, да се види кои се нивните идеи и на кој начин мислат да ја подобрат состојбата што имаме овде. Од причините кои што предходно ги образложи координаторот на опозицијската група, значи ќе бидам воздржан по ова прашање. За разлика од опозицијата, советниците од власта гласаа за предлогот за избор на нов полициски командир. Веќе подолго време нема ова командир на полициската станица, со оглед на тоа што треба веќе да добие командир, ние како советничка група ќе гласаме, ќе се произнесеме по предлогот на даден од самата комисија. Со цел да се стави ред во станицата, бидејќи друго е, нели, веде, веќе имаме подолго време веде командир на станица и редно е веќе да станицата да добие командир и да се зафати со работи кои, нели, се во интерес на сите граѓани на општина Кочани. Потоа се премина на гласање за предлогот и со 10 гласови за, Советот го избра новиот командир на полициската станица Кочани. Горан Велковски е дипломиран правник, кој веќе 21 година е вработен во полицијата. Освен него, како кандидати од страна на Министерството за внатрешни работи, беа предложени и неговите повеќегодишни колеги Драган Чоданевски и Јордан Стојанов. Затворениот пазар пропаѓа, капацитетот се гуши во нечистотија. Постои можност истиот да се искористи на алтернативен начин. Затворениот објект на градскиот пазар во Кочани е препуштен на пропаѓање, а локалната самоуправа се чини дека нема идеја како тој да се искористи. Отвори затвори е приказната со дуќаните од предната јужна страна на објектот. Од западната одреден простор е изнаемен и функционира извесно време, а голем дел од капацитетот во средиштето и споредните влезови со исклучок на еден поголем деловен простор, освен што е надвор од употреба, е и целосно запуштен и нечист. Овој објект, многу модерен во периодот кога беше граден, е уште еден од примерите за нерационалноста во градењето и планирањето. Продажни пунктови, јајчара, сендвичара, скара, на ниту еден собственик на мал бизнис не му појде од рака во внатрешниот и задниот дел од објектот. Исклучок е една кафеана што и понатаму му прекоси на времето, а нуди и целосезонска дебела сенка. Локалните самоуправи обично се покреативни.
доколку одредена инвестиција се покаже како промашена, тој простор се одстапува на други обштествени групи, на пример уметниците, но Кочани одамна покажа дека е подскаран со културата и уметноста. Затворениот концепт на пазар е модерен и функционален, но во случајов, освен што се работи за нецелосно обмислена идеја, неуспехот се должи на потрошувачките навики и стилот на предприемништво. Во моментов и Општина Виница е во фаза на реализација на идеја за затворен пазар. По завршување на ова, училиштата веќе почнаа со подготовки и реновирања за новата учебна година. Училиштето Раде Кратовче најрано започна со тие подготовки заради финансиската помош дадена за училиштето од сограѓанин кој живее во Австралија. Освен реновирањата кои беа извршени во текот на ланската година, Основното училиште Раде Кратовче рано започна со белење и уредување и реновирање на училиштето за наредната учебна година. Поранувањето на извршување на работите е од причина искористување на дадената помош од сограѓанин кој живее во Австралија и кој се понуди финансиски да му помогне на училиштето, оти тој самиот тесно бил поврзан од дете со ова училиште. Малку порано почнавме со обелењето на училиштето заради оправдани причини. Спонзорот господинот Бобко живее во Австралија и е по потекло од Србија, неговата сопруга овде наша сограѓанка. Така што далечен е патот, знаеме дека ретко доаѓаат, кога беше дојден, стапиме во контакт и имаше желба да донира нешто за училиштето. Секако вашиот медиум, секако ше запознае што се случува во нашите училишта, сите во општината. И вие знаете дека лански полска година успеавме да го фарбаме цоклето и во ходниците, и во училиштето, и беше единствено останано, значи внатре во училиштето, само да се обели. Така да целото училиште е обелено и ходници, и училници, што не е мала инвестиција. Ја користам приликата да го поздравам господинот Боб и да продолжи со такви хумани гестови и активности. Остануваат уште некои ситни поправки, како и чистање на училниците, за кои се грижат служителите во училиштето и кои ќе бидат средени до почетокот на новата учебна година, додава Манева. Туристичките агенции со полни раце работа. Најголем интерес кочанци пројавија за летување во соседна Бугарија и Грција, а не е мал бројот што летуваат и во Турција, Црна Гора и Шпанија. Турција, Црна Гора, Шпанија и традиционално најголем интерес за соседна Грција и Бугарија. Ова се дестинациите каде што кочанци најмногу сакаат да го поминат годишниот одмор. Топлото време и почетокот на летната сезона ги наполни туристичките агенции. Велат дека биле изненадени од големиот интерес, а дел од нив веќе ги распродале аранжманите за јуни и јули. Во предсезона е многу поевтино, па задоволството да летувате во соседните земји чини од 50 до 250 евра. Ова лето граѓаните се највеќе заинтересирани за Бугарија и за Грција. Имаме ефтини аранжмани на Сончев Брег, хотел со 4 звезди и за млади до 20 години, исто хотел. Цените за во Јавор хотел со 4 звезди се 255 евра, 7 all inclusive, со вклучен превоз, и за млади до 20 години имаме 165 евра, 7 комплет пансиони, доручок, ручок и вечера и превоз. Исто така има интерес за Грција. Цените се движат од 50 евра ван сезоната до 135 евра за 7 ноќевања со превоз за една особа. Има за Турција, Црна Гора, Шпанија, Египет, али повеќе заинтересираност има за соседните земји како што се Грција и Бугарија. Хит годинава се еднодневните капења за Грција, кои чинат 750 и 800 денари. Близината е одлучувачки фактор за изборот на Грција како летна дестинација, велат граѓаните. Центарот за граѓански комуникации го објави индексот на рационалноста број 12, кој е изработен со споредба на цените по кои се купувале сообраќајни знаци, обележување на улици, фискални апарати, камери за видеонадзори и финансиска ревизија, со големи разлики во различни општини. Кај Кочани е забележена најмала отстапка од просекот во индексот на рационалност за хоризонтална сообраќајна сигнализација. Во изработката на овој индекс беа вклучени постапките за јавни набавки за оваа услуга спроведени во првото полугодие од 2014 од 10 договорни органи.
Во индексот сепак се вклучени само 7 институции, бидејќи кај останатите 3 е констатиран друг начин на пресметка на цената на услугата. Како што може да се види од табеларниот приказ на индексот, просечната цена што е постигната за оваа услуга изнесува 217 денари за одбележување на 1 метар квадратен од улица. 4 општини услугата ја платиле по цена што е пониска од просечно постигнатата, а 3 платиле по висока цена. Разликите во цените се значени, не можат да се објаснат со самиот избор на применетите постапки и со применетите критериуми за избор на најповолна понуда. Единствената значајна разлика во овие тендери е во конкуренцијата и оттука во можноста да се одржат планираните аукции. Општина Прилеп и комуналното јавно предпријатие Нискоградва од Битола примениле отворени постапки, што значи дека имале поголема набавка, додека општините Кочани, Гевгелија, Велес и Струга примениле постапка со барање за прибирање понуди во вредност од над 5000 евра, а само општина Берово спровела постапка со барање за прибирање понуди, но до 5000 евра. Сите договорни органи во изборот на најповолната понуда како критериум ја користеле најниската цена. Генерално, конкуренцијата во овие постапки била мала со максимум 3 понудувачи. Сепак и конкуренцијата од 2 или 3 понудувачи овозможила во дел од тендерите да се одржи планираната аукција. Планираното негативно намалување на цените преку аукцијата не е одржано токму во постапките каде што е евидентирана највисока цена на услугата, општините Велес и Струга. Овие случаи секако укажуваат на негативните ефекти од аукцијата во случаи кога конкуренцијата на тендерите не е на посакуваното ниво и кога не може да се спроведе планираната аукција. Што се однесува до количините на набавка на услугата за хоризонтална сообраќена сигнализација, со оглед на тоа што дел од договорните органи во своите тендерски спецификации немаа наведено за колку метри квадратни им е потребна услугата за хоризонтална сигнализација, речи си е невозможно да се види дали постои поврзаност на постигнатите цени со количините што се предмет на набавката. Сепак од оние договорни органи кои ги имаат наведено количините, единствено кај општина Прилеп може да се констатира некаква поврзаност меѓу цената и количината, односно од една страна е постигната најниска цена, а од друга набавени се и позначителни количини. Кај сите други договорни органи, вклучени во овој индекс, меѓу кои Кочани, не може да се констатира постоењето на оваа економска законитост. Наскоро ќе биде објавен новиот повик од Националната програма за рурален развој со мерките со кои земјоделците можат да ги обноват своите стопанства, односно да набават нова механизација. Повикот ќе биде објавен на почетокот на идниот месец, а земјоделците имаат можност да повратат до 50% од вложените средства. Од 1. јули ќе започне да тече повикот до земјоделците од Националната програма за рурален развој, мерка 121, попозната како 50-50. Таа опфаќа инвестиции за модернизација на земјоделските стопанства, односно набавка на механизација за нив, доколку произведуваат житни, фуражни и индустријски култури. За разлика од досега, со овој повик се воведуваат и извесни измени, односно новини, а едно од најважните е што аплицирањето ќе биде по електронски пат. За да биде сето ова добро направено, потребно е земјоделците да извршат ажурирање, велат од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството. Ова програма нели може да достигне враќање на средствата од 50% па до 75% во зависност од формата и статусот на земјоделецот и од тоа дали неговата фарма се наоѓа на одредена надморска висина или ако е во подрачје погодени од елементарни непогоди. Освен електронското поднесување на апликациите, има и други разлики од програмата ИПАРТ, иако тие се слични според концепцијата и начинот на работа. Овде во оваа програма набавката на механизацијата може да биде од било каде, додека во ИПАРТ програмата имаше ограничување да биде само од Европската унија. Овде земјоделците имат поголема слобода, можат да набават механизација од било која земја потеклото на механизацијата може да биде. Значи, она што е најважно сега за нив да напоменеме за ова електронско аплицирање, најпрво треба да ја извршат својата ажурација во единствениот регистар на земјоделски стопанства во Министерството за земјоделие. Оние основни податоци, значи статус на земјоделец, име, презиме, пол, матичен број, тоа верувам дека е средено, но најважната работа ќе биде да секој од нив да има своја имејл адреса. Финансиските средства со програмата се лимитирани, па според тоа во одлучувањето кој ќе добие поддршка ќе игра улога и времето за аплицирање, односно оној кој прв поднел барање ќе биде и прв услужен.
Поради тоа, заинтересираните земјоделци не би требало да го чекаат крајниот рок за поднесување барања за финансиска поддршка. Повикот ќе трае 60 дена, односно до почетокот на септември, а за помош при изготвувањето на апликациите, земјоделците можат да се обратат во Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството во Кочани. Во едукативниот центар Кликер се одржа презентација за најмладите посетители на тема енергетска ефикасност и штедење електрична енергија. Предавањето го организира Општина Кочани и ЕУ инфоцентарот Скопје во рамките на Зелената недела. И најмладите од Кочани се вклучија во одбележувањето на проектот Зелена недела, што се спроведува со поддршка од ЕУ инфоцентарот од Скопје и локалната самоуправа. За 20-тина од нив се организираше предавање за придобивките од штедењето енергија и нови сознанија за потребата од зачувување на животната средина. Носител на активноста беше Едукативниот центар Кликер. Овде во Едукативниот центар Кликер се организира работилница која е организирана од инфоцентарот од Скопје и Општина Кочани како дел од проектот Зелена недела. И една од активностите е да се подигне свеста кај на малите на тема штедење на енергија и преку едукативен материјал, PowerPoint слайдови и видеа ќе им се презентира на најлесен начин на дечињата како најлесно и мислам која е целта од штедењето на енергија. Тие на крајот од работилницата ќе си добијат штедлива светилка, ќе си добијат едукативен материјал кој е спремен од инфоцентарот и општината. Така и родителите ќе се едуцираат што всушност ние овде работивме, а тие преку пораки се надевам дека ќе успеат да допрат до возрастните што ние всушност треба да правиме. Во рамки на работилницата за најмладите беа организирани и практични вежби за штедење на енергетските ресурси и искористувањето на сончевата за добивање електрична енергија. Предавањето е дел од активностите што во рамки на проектот Зелена недела се организираат во Кочани. Предходно се одржа работилница на која беше презентирана биолошката разновидност на Осоговските планини. Завршната представа на актерите од драмското студио Годо, 8 жени, премиерно прикажана пред кочанската публика. Истата ќе биде прикажана уште два пати репризно во Кочани, а во август и на фестивалот Корифеј во Република Хрватска. Успешна премиера на представата 8 жени прикажаа актерите од втората голема група од драмското студио Годо од Кочани. Станува збор за крими представа која во себе носи многу заплети и расплети. Станува збор за 8 жени кои што се наоѓаат во еден дом и внатре може да се видат сите нивни турбуленции во нивните животи, како тествуваат тие. Би сакала да им се заблагодарам на сите учесници во представата, се разбира затоа што, не знам, јас сега имам трема на 5 минути пред почнување. Но сепак горда сум на нив што постојат во мојот живот затоа што некако ова ми исполнува, се разбира и нив ги исполнува и така нашите енергии се сплутуваат и доаѓа до еден ваков убав проект. В петок и сабота се репризните изданија на представата во 20 часот во мултикултурниот центар. Пред 10 дена беше премиерата на воредна состојба и двете представи и официјално влегоа во конкуренцијата да играат на Корифеј, вториот алтернативен фестивал во Колашен, Република Црнагора, каде што актерите од студиото Годо ќе престојуваат од 5 до 10 август. И за крајот вестите спортската информација. Спортската вест се однесува на Петровденскиот турнир 2015. Пријавувањето за учество е до 3 јули со котизација од 3000 динари. Локалната самоуправа на Кочани преку одделението за јавни дејности упати јавен повик до заинтересираните фудбалски екипи да се пријават за учество на Петровденскиот фудбалски турнир 2015. Пријавувањето за учество на турнирот ќе трае до 3 јули, а документите треба да се достават до едношалтерската канцеларија на Општина Кочани. Екипите се должни при пријавувањето да уплатат котизација од 3000 денари, да достават име на клубот и список од 10 играчи со броеви на личните карти. Единствен услов за учество во турнирот е пријавените играчи да имаат наполнето 16 години. Дополнителни информации за условите на Петровденскиот фудбалски турнир можат да се добијат во Одделението за јавни дејности во Општина Кочани. По примерот на Кочани, годинава и Општина Виница организира павлоденски турнири во пинг-понг и баскет.
Врменската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Имајте убав викенд. Довидување.